Прво да кажам дека нема ново дијагностицирани случаи во изминатиот период. Денеска е испишана првата пациентка во сосема добра клиничка состојба, контролната слика на белите дробови покажа дека нема големи последици, може да се упати на домашно лекување. Ке повторам дека сите кои што беа во контакт со неа се тестирани, немаат никакви симптоми и тие се практично здрави. Непроменета е состојбата на сите други 18 пациенти, 13 на клиниката за инфективни болести, непроменета е здравствената состојба на пациентката која што е на респираторна машина, значи таа е стабилна со соодветна терапија. Добра е сосем лесна клиничка слика, добра е состојбата на пациентите во Дебар. Тие се во домашно лекување. Вчера во текот на денот, утрово интензивно разговаравме со нашиот инфектолог, професорот од инфективна клиника, кој што е сега таму и ќе координира работата на локалните инфектолози, како и епидемиологот, се во насока на дополнителни анализи, проверки, евентуално индикација за нови тестирања на повеќе луѓе, една форма на скрининг, согласно светските искуства во некои земји, дури и на луѓе кои што, за кои што не сме сигурни дека биле во контакт со заболени или со луѓе кои што се сомневаме дека може се заболени, значи ја прошируваме бројката на луѓе кои што се тестира, очекуваме во текот на денот или во утрешниот ден да стигнат помеѓу 40, 50, дури 80 луѓе, се со цел да детално се скринира овој регион.